Добар ден, Бојана тука од Букурешт, каде што се уште трае Конгресот на Европската народна партија, во која што членува и најголемата македонска опозицијска партија ВМРО-ДПМН. На овој конгрес се очекува Урсула фон дер Лајен да биде избрана за носител на претеничката листа за изборите кои што се во јуни, односно изборите за Европскиот парламент. Како што кажавме, тука присутна делегација од највисокото раководство на ВМРО-ДПМН, предводена од партискиот лидер Христијан Мицкоски, неговите партиски заменици Александар Николовски и Тимчо Муцунски, како и секретарот за меѓународна соработка Степан Андоновски. Тука во Букурешт со раководството на ВМРО-ДПМ и кандидатката за председател на Македонија од оваа партија Гордана Селяновска-Давкова, која што ни е гостинка во овие вести, а таа ќе оствари со така неколку билатерални средби тука со видни политички фигури. Добар ден, професорки Гордана Селяновска-Давкова, ви благодарам што прифативте гостување во вестите на Алфа телевизија. Ќе остварите неколку билатерални средби со видни политички фигури тука во Букурешт, меѓу кои со претседателката на женската организација на ИПП Розалија Биро, како и почесната претседателка на женската организација Дорис Пак. Зашто ќе разговарате на овие средби и која е целта на оваа посета на Букурешт? Ќе разговараме за времето на жените што доаѓа. Како што знаете, прва на листата за изборите за Европскиот парламент ќе биде госпоѓата фон дер Лајен. Се работи за две личности кои се вистински икони, легенди во европското женско движење. Јас, откако изразив и побарав поддршка од европското женско лоби, сега исто така, утре на средбите, ќе побарам поддршка и од овие две госпоги. Зборувам за идеја што е многу актуелна, зборувам за спремност во рамките на европските народни партии да промовираат еднаквост, да ги подржат жените кандидатки и мислам дека неподелена радост е или неподелено очекување дека кога жените се начело на европските партии или кога жените имаат високи функции во европските институции, кога жените имаат високи функции во националните држави членки на ЕУ или кандидатите, дека со право може да се очекуваат вистински реформски зафати. Покрај средби со видни политички фигури тука во Букурешт, ќе имате средби со младите, односно помладокот на Европската народна партија и Европскиот сојуз на студенти. На што ќе разговарате со овие средби со младите, бидејќи вие сте и пред се универзитетски професор кој што токму целиот живот го поминал во комуникација со младите? Сушност, најмногу се радувам на оваа средба. За една професорка најважно е да се сретне со младите, впрочем и од Македонија со нас се представнички и представници на младите во ВМРО-ДПМН. Зашто? За времето на младите, за, еве и денеска имаше еден панел за диалогот меѓу различни возрасти, за солидарноста, за поддршката на младите, за тоа дека ние најчесто возрастните или старите велиме дека и днината им припаѓа на младите, меѓутоа мислам дека сегашноста треба исто така. Во сегашноста треба младите да се вклучат во одлуките, бидејќи во таа синергија, во тој диалог меѓу возрастните како носители на мудрост и искуство и младите како буревестници, носители на промени, може да се дојде до вистински решение. И благодарам професорке и посакувам убаво продолжение на работната посета на Букурешт. Тоа беше разговорот со универзитетската професорка Гордана Селяновска-Давкова, која што е кандидат за претседател на ВМРО-ДПМН и за кандидат за претседател за Македонија. Како што веќе кажавме, тука во Букурешт и партискиот лидер на ВМРО-ДПМН е Христијан Мицкоски, кој што имаше свое обраќање на една од пленарните сесии на Конгресот на Европската народна партија. Тој тука говореше околу евроинтеграциите на Македонија, Европската на Македонија. Велики дека за Македонија да напредува кон Европската унија реално треба да има промена на власта, односно на тоа е власт која што ќе спроведува реформи, а не власт која што ќе има само полни усти Европа.